Изминатиот период пред една недела делегација на општина Битола предводена од градоначалникот, јас како председател на совет и советници од разни советнички групи, бевме поканети да престојуваме во Риека, каде што градоначалниците потпишаја спогодба за пријателска соработка помеѓу двата градови. На денешната седница Советот на Општина Битола ќе го верификува, исто ќе го направи и Советот на град Риека и со тоа всушност почнува една плодна соработка на полето на стопанството, културата, образованието. Што ме заврши подпишувањето на спогодбата и спогодбите во двата совети, значи во Советот на Општина Битола и на град Риека, крајната официјална ќе биде со подпишувањето на двата градоначалници уште еднаш после првичното, кога ќе биде гостин на 4 ноември градоначалникот на град Риека.